сега, кои се tips and tricks како да се напише еден проект? По мене најважна е темата. И таа тема да решава одреден проблем. Веднаш треба да си поставиме еден проблем и со нашиот проект ние да го решиме тој проблем. Понатака друго би рекла, можеби е најважното да не се откажуваме. Поготово ако пишувате со партнери, добро е да се подели работата. Значи, да не падне целиот терет на тој што го пишува Еразмус проектот. Уште некои tips and tricks би додала. Многу е важно, кога ги поставуваме целите, да бидат тие смарт цели, што велиме ние, да бидат мерливи цели. Значи, многу е важно ние да напишеме во проектот нешто конкретно. Не да кажеме: "Ќе се стекнат учениците со дигитални вештини." Тоа нема да помине. Еразмус проектот ни беше во Реџо Калабрија и сега ние да стигнеме до тамо, кај прв пат се качи детето во авион, прв пат се качи во метро, па дури требаше да одиме и со траект. И сега он знае дека е брод и дека треба да влеземе со брод, а ние седиме во автобус. И он ми вика: "Зошто не се симнеме? Зошто не влеземе на бродот?" И јас викам: "Ама ќе влеземе со автобусот." "Како автобусот ќе влезе на брод?" Значи, има и такви некои ситуации. Некако стануваат посигурни во себе. И кога ќе дојде веќе следен Еразмус, нема ученик што бил на еден Еразмус да остане на еден Еразмус.